196 матуранти од гимназијата Лјупчо Сантов го прославија еден од најважните моменти од својот живот, кога стануваат полнолетни, момент кога го поминуваат прагот помеѓу тинејџерските години и сериозноста. Матурантите пристигнуваа во училиштето каде што беа пречекани од многобројниот народ, кој годинава не го штедеше аплаузот, а потоа организирано се сликаа со своите партнери и влегуваа во училиштето на класен час. Сите помалку збунети на последниот класен час, си ветија понатамошни заеднички дружења и кажаа дека годините поминати во училишните клупи никогаш нема да ги заборават. Јас се викам Павле Тунжев, завршив економски техничар во Средното општинско училиште со Лјупчо Сантов, а понатаму ќе продолжам на факултет правни науки во странство најверојатно. Задоволен сум како помина овие 4 години од професорите и од школските другари. Јас сум Изавела Стаменкова со Лјупчо Сантов, завршив економски техничар. Овие 4 години мина многу прекрасно со моите професори, со моите соученици. Секако дека понатаму ќе продолжам на факултет во Штип. Класните раководители се чини беа повозбудени од самите матуранти. Со солзи во очите се разделуваа од своите прекрасни ученици, со надеж дека во иднина од нив ќе произлезат познати лекари, инженери, архитекти. Беа прекрасна генерација. Матурата како крај нека биде почеток на убави радости, на исполнување на желби и да се запишат на престижните факултети, затоа што оваа генерација на вистина тоа и го заслужува. Срекна матура, матуранти, и на крајот вака ќе завршам. Добре дојдовте во светот на возрастните и се најубаво. Инаку и годинава новиот менеджерски тим и вработените во Лјупчо Сантов го украсија училиштето и ги пречекаа матурантите како што доликува на свечениот момент. Новиот веде директор на училиштето Миле Левков им ја честиташе матурата на завршените ученици. Имаме чест да испратиме уште една генерација на матуранти во завршената четврта година. Ова година имаме 196 редовни ученици кои што ја завршуваат четврта година и оваа вечер ќе ја прослават матурската средба. И од мене и од целиот наставен кадар во со Лјупчо Сантов сакаме да ги посакаме од се срце успех во и во образованието и во кариерите и во животот понатаму. По завршување на класниот час со своите класни раководители се упатија кон ресторанот Амор и ја прославија својата матура лудо и незаборавно. Вечерва прославуваат матурантите од Средното општинско училиште Гоша Викентиев, кога и тука е планирано заедничко представување со своите класни раководители, дефиле во паркот, како и прослава на матурата на Браната Градче.